кабинет от председателот. На крај ќе влеземе, ќе ви ги објаснам попат. Да, ќе се видите со председателот. Тито кога престојувал во Скопје, во Македонија, нели престојувал во Скопје, тоа не беше добро. Го виде од оваа перспектива е слитано како изгледала архитектурата е таа, што е постојна се уште архитектура на вила Билјана. А Маршал. Победете. Па не е тука се некој униформ. Чакам за сите гости, така и за формално за вас. Моментално ми се... Возмолам само од оваа страна. Правиме едно тоа пак, група по група, видите се, че дали втората група да слушаме историјата. Во овој дел овде, овој дел во обичајно е за три други делегации или може би кога има мозаик сала. Thank you.
директно, ке не ја звони кабинет. Не. Меѓутоа, сега више тоа се помалци и помалци има значење, знам те по-нов и по-близко да се до центра, они се више веќе вгодени и